Со овој подпроект се врши надградба на два ката во западниот дел од објектот, односно се изградија дополнителни 21 нови училници во кои ќе можат да учат вкупно 448 деца, како и изградба на дополнителни санитарни јазли во овој дел од објектот согласно потребите. Реконструкцијата и надградбата на објектот се изврши со материјали кои овозможува добра термичка и звучна изолација, со што ќе се постигнат минималните температурни загуби и енергетска ефикасност на објектот. После успешната реализација на овој подпроект, финансиран со средства од подзаемот Општина Гевгелија исто така се здоби со право на користење на грант средства во рамките на проектот за подобрување на општинските услуги, кој што ќе ги користи за изградба и санација на постојниот мешовит канализационен систем во Општина Гевгелија. Изградбата на 21 училница претставува најголем инвестиционен зафат последната деценија во образованието. Со овој проект се обезбедува едносменско работење, ново училиште, но и целосна енергетска заштеда. Изградбата на новите училници чинеше 40 милиони и 300 илјади денари, од кои 3,4 милиона се заем, а Општина Гевгелија учествува со 5 милиони и 600 илјади денари. Училниците се опремени со средства што ги обезбеди Средноучилишниот центар. Тоа значи дека се обезбедуваат услови за непречена практична настава, но и за комерцијални активности на училиштето. Исто така, на почетокот на новата учебна година и во другите училишта во општината, иако во помал обем, беа реализирани зафати и активности за подобрување на училишните услови.